Владата има причина што не организира прослави, музички настани, долги пресконференции и дискусии, на кои се фали за успесите во евроинтеграциите. Критикуваа денеска од ВМРО-ДПМНЕ, потсетувајќи на извештајот на Европската комисија за напредокот на државата. СДСМ и ДУИ се оние кои пред 5 години ветија реформа на јавната администрација и нови закони и до денеска не реализира. СДСМ и ДУИ бираа членови на Судскиот совет кои потоа бизарно беа разрешувани. СДСМ и ДУИ се оние кои го донесоа и зголемија бројот на закони предложени со европско знаменце. Сега повеќе од 50% од законите во собранието се по скратена постапка. СДСМ и ДУИ преку ноќ го променија кривичниот законик за да застарат десетици предмети на висока корупција. Затоа извештајот вели дека нема прогрес во борбата со корупцијата. Јасен е извештајот. Цитирам: „Корупцијата останува распространета во многу области и е загрижувачко прашање.“ Почитувани граѓани, ова е извештај за стагнација. Зборот стагнација или нема напредок е најзастапениот збор во извештајот.